Нино, Кажи. завършихте с шефото с изявата? Вероятно завършил. Не знам, он ми рече от два кеби, да ме трябва да прашам се. Добро, добро. Я викам да не има нещо екстра, шо сметаш ние дека треба да кажем. Не, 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 това е. Мирно, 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 мирно. Да, да, да. Мирно, ке кажеме некои инциденти кај што се комуњари инволвирани. Да, ама дека се разрешено и дека институции да функционира безпрекорно. Да се знае кои се хулиганите у оваа држава. Да. Тоа е најбитно. Okay, после, после и они нешто ако мрчат, ке кажеме, вие сте криве, гледам полека доаѓаат новинари кај нас. Ока, okay, се слушаме. Ајде, чао.